Гледате видеоблог на Република. Разговараме со министерката за труд и социјална политика Мила Царовска и со професорката Благица Петерски. Тема се минималната плата и пензиите, односно случувањата во ПИОМ, релација со втор столб. Пред да почнеме со дебатата, да го видиме прилогот кој што ќе не воведе во разговорот. Во изминатиот период, Министерството за труд и социјална политика беше во центарот на вниманието. Прво поради информацијата дека повеќе од една деценија од првиот пензиски столб од Фондот за пензиско инвалидско осигурување не се префрлале пари во вториот приватен столб и тоа за 12.000 осигуреници. Оваа информација предизвика многу нејасноти и во јавноста. Пред се дали имало криминал и каде завршиле 19 милиони евра. Потоа нејасно остана како 12.000 луѓе не забележале дека не им се префрлаат пари во вториот столб. Како затаиле контролните механизми во Министерството за финансии, МАПАС и ревизиите. Исто така нејасно е зошто на почетокот на 2019 година ова се објави, кога во буџетот за оваа година, инаку подготвуван во септември лани, веќе биле предвидени парите за обештетување на овие идни пензионери. Многу прашања, многу нејаснотии. Се ова беше зачинето и со заострена реторика од представници на ДУИ, чии кадри раководат со ПИОМ во изминатиот период, кон министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Политика, проневера или системска грешка? На потек е јавното обвинителство, каде што даде изјава Царовска. А втора тема која ја бранува јавноста е минималната плата. Срамежливо, без да се каже за колку, беше најавено дека платата и оваа година ќе се зголеми. По ова, бурни реакции кај меѓународните финансиски институции, комори и економисти. Министерке Царовска, има или нема криминал во 19 милиона евра кој што не завршија во вториот пензиски столб? Тоа е обврска на основното јавно обвинителство да одговори дали има или нема криминал, со тоа дали ќе отвори предмет или нема да отвори предмет е одлука на таа институција во нашиот систем. Ние како Министерство за труд и социјална политика, тоа што го имавме како утврдување дека пропусти има во целото префрлување на финансиските средства, финансиските средства не стигнале на индивидуалните сметки во вториот столб на сите овие 12.000 граѓани, каде што постоеле уплати, сега останува јавното обвинителство да истражи, да си ги прибере доказите и да покаже што се случувало. Значи, станува збор за 12-тина години, за огромен број на граѓани. Мене ми останува прашањето како не забележале граѓаните, но и од друга страна, дали вие како Finance Think што го следевте по долго време функционирањето на ПИОМ, немавте индиции дека може нешто вакво да се случува? Најпрво во вториот пензиски столб учествуваат граѓани кои што се од различен профил, различна возраст, различно образование во бекграунд, така што не е за изненадување граѓаните да не бидат целосно свесни за што се случува во вториот пензиски столб. И тоа не е нивна грижа, може би директно е нивна грижа, меѓутоа индиректно граѓаните веруваат дека системот функционира. Од друга страна, ние како Finance Think, лично и јас, уште во 2016 година излегува информации дека средства не се префрлаат од првиот кон вториот столб, што беа првите индиции дека процедурите не се во целост проследени и не се применуваат доследно, така што оваа информација може би беше само повеќе зачинета со детали, односно детални информации за колкав износ на средства се работи, но сомнежи постоеа уште во 2016. Да, се сеќам, сме информирале ние и во 2016-та кога се откри дека не се префрлаат, мислам беше околу 1.300.000 евра, но останува ба министр... Да направиме само дистинкција. Едно е она што излезе како информација за доцнење на префрлување на средствата од првиот кон вториот, уплатите. И тоа е исто така прашање кое што треба да се дискутира, додека ова е нешто кое што значи воопшто не префрлување, и ниту тие граѓани овие 12.000 немаат отворено индивидуални сметки. Така да тоа што се комуницираше 2016 година како активно во јавноста, беше доцнењето кое што исто така проблематично, со што за период на доцнење не се размножуваат или не се зголемуваат финансиските средства. Се две различни информации. Вие пред јавното обвинителство рековте дека станува збор за системска грешка. Како затаила контролата, бидејќи тука треба да контролира Министерство за финансии, МАПАС тука треба да контролира, па дури и ревизиите кои што би требало да бидат. Каде е едноставно системот или сепак е човечки фактор? Видете, во нашата држава многу процедури и квалитетот на имплементација на политиките затајува на повеќе ниво. Токму затоа, ако не правите детална анализа,
и не ги следите тие процеси, посебно што во 2005-2006 се случувала големата реформа на пензискиот систем и од тогаш до денеска не било отворен пензискиот систем. Никој не прочепкал внатре, да прочепкал на време и ќе ги фател овие пропусти, затоа што секогаш може да одредена работа не е доволно наштимана, посебно кога имате новитет. Но никој не направил анализа и затоа сега ова излезе голем балон и прашање, затоа што ниту процесите, ниту процедурите биле анализирани и не се гледало што се случува. Иако сите имале информација дека на одредена сметка се задржуваат финансиските средства, тоа не е невидливо во даден период. Тие финансиски средства требале да се префрлуваат на индивидуалните сметки. Како, зашто и каде отишле финансиските средства, ќе си покаже основна јавна обвинителство. Но повторно се добива впечаток дека тајмингот на објавување малце е чуден, се доведува во дневна политичка корелација, односно дека зошто објавивте на почетокот на 2019-та, кога некаде септември-октомври веќе вие сте знаеле дека нема 19 милиона евра, бидејќи се вкалкулирани, вметнати во буџетот за обештетување за оваа година. Значи, вие сте имали информации 4-5 месеци пред да ја објавите. Дали политички беше моментот да се искористи? Првото влегување во Министерството имаше индиции дека во пензискиот фонд треба да се направат детални анализи. Од тие индиции, додека ние да стигнеме до чиста позиција, за колку луѓе станува збор, консултиравме и меѓународни, локални експерти, сите институции беа вклучени. Информиран е Советот, информирана владата, за да можеме едноставно да го сервисираме проблемот. Моја обврска како министер за труд и социјална политика е да го решам ова прашање. Во моментот кога го најдовме решението, законските измени стапија ден пред нова година, на законите, пакетот закони за стабилизација на фондот. Во тој момент се направи целата ова планирана активност за обештетување на граѓаните, затоа што е важно кога водите систем да понудите стабилност и одговорност и кон сегашните пензионери да не почувствува дека нешто се случува и за идните пензионери кои што денеска вложуваат, затоа што најстрашно е за некој кој што води држава да создава паника, а притоа да не нуди решение. Тоа што јас го правам е да понудам решение и во тој момент е важно јавноста да биде информирана дека работите се случуваат како трансфер. Ние во јануари месец ги направивме првите трансфери, во февруари вторите, во моментот пред правење на трансферите, јас ја информирав јавноста, додека самото процесирање на овој проблем траеше долго, зошто? Затоа што е сложен, нееднославен процес. Морам да ве поставам прашањето, начна тема министерката, дали системот пензиски е одржлив? Се повеќе и повеќе добиваме сигнали од меѓународните институции дека мора нешто да се промени или старосната граница да оди погоре или да се смени начинот на пресметки на пензиите, едноставно да дојде до длабински реформи. Се добива впечаток дека меѓународните финансиски институции, Светска банка, Меѓународен монетарен фонд ни укажува дека сме пијом е во сериозни проблеми. Дали е точна таа забелешка или сепак може претеруваат они? Дефицитот во пензискиот систем за само десетина години се удвои и во моментот скоро половина од средствата кои што се исплаќаат на пензионерите доаѓаат од централниот буџет. Тоа ни укажува дека пензискиот систем не е самоодржлив, мора да биде е зависен од трансферите кои што доаѓаат од буџетот. И согласно на тоа потребна е една сериозна структурна реформа која што во моментот е започната. Она која што ние го анализиравме, правевме различни сценарија и различни типови на шокови и мерки, се со цел да идентификуваме кои се тие мерки кои што ќе дадат најголеми ефекти, кои што ќе го стабилизираат растот на дефицитот, меѓутоа исто така и кои што нема да се одразат негативно врз сиромаштијата и врз невработеноста. Она што е главната препорака е пензиите да се усогласуваат само до законскиот максимум, затоа што резултатите покажаа ако во изминатите десетина години не растеа пензиите повеќе од тој законски максимум, ќе имавме за 35% понизок дефицит. Вториот тип на мерки е мерките да бидат постепено воведувани и да бидат товарот од мерките да биде споделен помеѓу тековните пензионери и тековните вработени. Во моментот овие принципи ги запазува пензиската реформа. Секако нашите предвидувања беа дека потребно е да имаме малце посериозни шокови од она што во моментот е. Кои се тие шокови? Што значи тоа шокови, поголеми шокови? Мерките кои што ние ги предлагавме беше порастот на стапката на придонеси. Меѓутоа исто така предвидувавме што ќе се случи со границата на пензионирање.
Во однос на стапката на придонеси предвидувавме растот да биде за 2% поени во моментот и дополнителен 1% поен после 5 години, а додека стапката на старосната граница за пензионирање да започне да расте дури после 5 години, секако откако ќе испитаме дали ние сме подготвени за таков еден чекор. Во моментот тоа што реформата е порастот на придонесите е за 0,5% поен. Еден? 0,5 и 0,5 веднаш 2020. За еден во првите. Во наредните две години. Но тоа е помалку од оно што предвидуваат експертите. А втора работа е дали размислувате да ја зголемите, старосната граница? Нам да ви кажам дека за да се направи конечната одлука за пензиската реформа, направивме многу проекции, многу разгледување на сите можни опции, секако меѓународните институции кои што се одговорни за финансиски прашања притискаа да тоа биде зголемување на старосната граница и зголемување на придонесите по радикален чекор, но сметам дека направивме балансирана реформа која што на среден рок ќе даде резултати, токму тоа полиси брифот на Светска банка го поддржа. И рече дека оваа реформа ќе ги даде ефектите кои што се потребни на среден рок, додека на долг рок како држава мора да размислуваме за дополнителни чекори, што во суштина значи дека го следиме пензискиот систем, гледаме како се затвара дупката и треба да правиме дополнителни чекори. Веројатно ние како помлада генерација ќе треба да се пензионираме подоцна, но за тоа сакам да се води дебата зошто? Затоа што ако сега направите таков чекор, оние кои што се истрошени работници ги терате да работат до 67 години е навистина нехумано заради транзицијскиот период во кој што го имавме. Дополнително, ние навистина нашиот квалитет на живење не е на соодветно ниво за да може да се споредуваме со европските земји и да речеме да, треба да работите до 67 години. Дополнително бизнис секторот, ако одевме со радикална мерка за зголемување на 2% поени и 1% дополнителен на придонесите, ќе имаше бурна реакција. Кога имате за одредена реформа, страшна реакција, тогаш имате блокада и тогаш може да дојде до отпуштање на работници, да речеме сива економија. Зошто да го направиме тоа? Кога можеме чекор по чекор да кажеме дека сме одговорни и посветено ја водиме реформа. Дали ова не е купување време за некој друг мандат, за некоја друга влада, може би да биде и на СДСМ, може и на друга влада, едноставно до 2020 некако да се истера, а после тоа ќе видиме што ќе правиме. Никако. Јас како министерка воопшто и не чувствувам дека се грижам за тоа кој мандат колку трае, туку се грижам да граѓаните ги прифатат реформите соодветно и да работам во нивни интерес. Токму затоа рековме, ако ова помине, затоа што ниједна влада претходно не се погрижила, независно што цело време ВМРО ДПМН не беше, беа различни министри, не се погрижил да направи каква и да е реформа и да рече стоп на паушалните зголемувања. Мене најлесно ми беше постојано да зголемувам пензијата и да велиме да пензионерите се задоволни, но дали младите кои што сега инвестираат се задоволни? Така да направивме баланс и сметам дека сме во добра насока и ако имаме национален консензус сите идни влади да го прават истото ова чекор по чекор, тогаш ќе добиеме стабилизација на фондот, но потребен е национален консензус. Како ја коментирате одлуката усогласувањето на пензиите да се одвива само врз трошоците, односно врз инфлацијата, без просечната плата? Имаше две основни како се усогласуваше пензијата, односно се зголемуваше, сега има една основа, по еден основ. Како го коментирате, добра или лоша мерка? Сметам дека тука не постои сериозна разлика од начинот на кој што ќе се усогласува дали со порастот на платите и со порастот на инфлација или само во однос на трошоците на живот, затоа што доколку споредиме каков би бил растот во минатото ако се усогласувале со стапката на инфлација и да споредиме сега, тие разлики се незначителни. Доаѓаме до моментот да го завршиме делот со пензиите. Дали имаше партиски препокувања околу ПИОМ? Дали беше искористено се ова да има пресметка СДСМ ДУИ да си кажат нешто? Или беше чисто да се среди односите во фондовите, односно во првиот и вториот стоп? Јас не дозволам ни една реформа да се сведе на меѓупартиско препокување. Сметам дека тоа што беше моја одговорност да направам реформа во пензискиот систем ја направив, дека испорачав кон граѓаните и решение за најдените проблеми, се останато оставив на институциите кои што се одговорни за тоа прашање, а тоа не се секако органите на државна управа, туку основното јавно обвинителство да се ги покажа дали каде имало вина. Но не дозволувам да, дури смешно ми изгледаше целото тоа дека се води некоја меѓупартиска битка за некое прашање. Ова е системско прашање кој што државата го интересира. Али Ахмети се јави да ве искра, вие ретериравте. Не, јас до денеска не сум ретерирана, дискутирам за ова прашање и поднесов тоа што требаше во основно јавно обвинителство.
Што е со минималната плата? Тоа е прашање исто што ги тангира голем дел од граѓаните. Скромно беше најавено дека ќе биде покачено, тоа од самиот премиер Зоран Заев. Кажете ми, сумата се знае ли колкава ќе биде и да, кога ќе се може да се очекува дека ќе се зголеми минималната плата? Минималната плата за одредени гранки, уште веднаш по доаѓањето на нашата влада, ја зголемивме за 50 евра во трудоинтензивните гранки. На 12 стига, но сега треба... Согласивме за 12.126, што е согласно закон, знаете дека е и во законот за минимална плата има согласување со трошоци на живот, БДП и порастот на просечната плата. Тоа ќе го направиме и сега во март. За дополнително зголемување на минималната плата дискутираме во владата и во моментот кога ќе бидат подготвени сите засегнати страни, во тој момент веројатно заедно ќе ја најавиме, затоа што изголемувањето 12.000 денари владата не го направи сама. Бизнис секторот и синдикатите се секогаш наши партнери со кои што дискутираме колку економијата може да издржи и во кој момент тоа покачување треба да се случи, секако и обезбедивме и подршка финансиска од буџетот за да може компаниите што се помали да го издржат притисокот од минималната плата. Нема да не шепнете колку ќе биде? Не, додека не е официјално. А тогаш ќе ја прашаме економистите, ќе ги прашаме колку може да издржи стопанството колкава да биде минималната плата. Дали вие имате пресметки колку би можело да се зголеми, а да не дојде до бранново отпуштање на работници? Така, минималната плата треба да го следи трендот на раст на просечната плата. Она најголемиот простор на покачување на минималната плата е веќе искористен, меѓутоа до крај на годината се уште постои некој многу мал простор кој што може да се доискористи. Секако над тој износ, кој што околу 13.000 денари до крај на оваа година, над тој износ сепак движењето на минималната плата и генерално платите треба да го оставиме на бизнис секторот, треба да го оставиме на пазарот на труд и тој секако треба да биде движен од продуктивноста на работниците и од целокупниот раст и развој на економијата. Последно прашање, верувате ли дека до 2020 може да се зголеми на 16.000 денари просечната плата или сепак беше тоа преголем оптимизам најавен од владата? Во моментот сметам дека тоа треба да го покаже економијата, каков ќе ни биде растот на економијата, какви реформи ќе преземеме на економската страна, затоа што изминатата година фокусот не беше економијата, така што доколку економијата забрза, може би ќе може да се постигнат, меѓутоа за тоа треба подетални анализи. Вие верувате ли дека до крајот на наредната година 16.000 ќе биде минималната плата? Ние во мандатот 4 години утврдивме дека треба да биде 16.000 денари минималната плата. Првата година зголемивме за 12, оваа година ако имаме дополнително зголемување од како ќе се договориме со сите социјални партнери, сметам дека 2020 би можеле до крајот 2021 да го постигнеме овој минимум, посебно ако економијата ги даде проектираните резултати. Ви благодарам.